се рече католици или протестантски църкви, празнува Рождествена Господа Исуса. И аз си помислих, денес след това дне ние чуваме малко нещо, оправо поглед на Рождествата на Господа Исуса, а пък до вечер имаме другата проповед за приготвяване на точка на Рождеството Господово, което имаме на 6 януари. Все какво, пишувайте на приятели, насловът на писмата ми беше: няма по-голем дар, по-голем дар и по-голема Божия благодат от тази за човекът, кога Христос Исус е роден в сърцата наше. Това е най-големата Божия благодат и най-големият Божий дар, кога Христос е роден в сърцата. И нека наистина даде Господ. И проповедта, коя и днес имаме, да отвори широко сърцата наши, да не биде люлька, да биде ясничките. Ще речем е даже ясничките. Истина е, кога гледали сте различните сличички, кои си ги изпратяме за Божик. Адама, Христос Исус на една страна и се радя по ясничките, на друга страна па животините села. Знаете, си мисля понекога, що е и човечкото сърце, от едната страна Христос е внатре, от другата страна не е, ами той роболат е внатре. Да, но Христос Исус не ни отхвърля. Саха да живее в нас и да направи нашето сърце, кое е наистина едно гнездо на всекоя пакост и зло, да го претвори в храм на Бога Вишнаго. Наистина и в самите ясли и овчари, в самите ошамата штала, дойда и овчарите, но дойда и царите от изток и се поклония на великият Христос Исус. Драги сестри, кога Христос се радя в нас, тога има место и за великани, и за нищожни боге. Да, и нека се прослави името Божие. Нашият предмет за днес е Евангелието от Йоанна. Евангелието от Йоанна, глава 1. Да. Стих 1 и 14. В почетокът беше Словото, и Словото беше в Бога, и Бог беше Словото, и Словото стана тело и се всели во нас. Полно со благодат и истина, и ние я видохме неговата слава, слава како на един родният от Отецот. Затоа четехме ние първата книга Мойсеева, първата глава, главата, коя спорваше за створението на земята, небото и се, що ги изпълнява. Да, но денес ние имаме пред нас това слово, кое се вопрости, преко кое стана все, що стана, и без кое не стана нищо, що стана. И това се вопрости, стана тело, божественото слово. Затова, како първа точка ти имаме ветеното да воплотеното Слово Божие. Беше един адвокат во Охрид, един чуден адвокат, той прочина, името му беше Демостен. И беше човек, кой познаваше Словото Божие и велеше, абе Христос Исус, можда беше Бог, можда не, ама Словото му е божествено. А аз му рекам,
От Божественият само може Божествена да изпадне. От Небожественият не може да изпадне Божествена. От Бога може само Божествена да изпадне. Да, и това е една истина. Словото, кое се воплоти, е самият Бог. Словото, кое дойде между човешкият род. И това е рождеството на Господа Исуса Христа. Да, но това беше в почетъка. Питая Христа Исуса, кой си ти? Що си ти? И той вели, аз съм почетък. Евангелието от Йоанна, 8 глава, съвсем отворно вели Христос Исус, аз съм почетък. Бидейки какво ще почетъкне, и рече Бог, словото излезе и стана се. Ах, да. Но това слово, кое беше в почетък, во него се криеше вечната намера Божия за човека, за тебе. Четохме, дека Бог створи небото и земята. Ама накрая, що се бе? И Бог створи човекът и му вели, ето ти си Господар на все. И на рибите морски, и на птиците небесни, и на сета земя, ти си Господар. Лажа ли е? Или е вистина? Вистина ли е човекът Господар и на морето, и на сушата, на риби, и на птици, и на зверове, вистина ли е? И на цвите на слънцето и така натана, вистина ли е? Вистина ли е човекът Господар и на самият атом, вистина е? И на цвите стихии земни, човекът станава Господар. Бог стори се за човека. Та е намерата Божия. Како ти, кой градеш дом, го градеш за твоята челът. И та е една истина. Татка ти кога градил и купувал ли за тебе. Та е една истина. Према силите му, према мощностите му, према способностите му. Бог, бидейки е самогущил, се силнил, он створи вселената за човешкият род. Иначе, ако не е се створена за човекът, то е джабе, що сме се родили на тази земя. Вистина е, дека това е слово воплотеното. Навистина беше во Бога. Да, во него се криеше вечната намера Божия за човекът. Пората, во това слово, що го изрече Бог, се криеше и се крие премудростта Божия. На коя страна и да погледнеме, гледаме премудрост во се, во самите нас премудрост. Чудесно и страшно е створен човек. Ако еден физичар, да речеме, ако еден лекар ни обяснува составът на човешкото, на човешкият организъм, спойшният организъм, тялото му, чудесно е откаяно, откаян организъмът на човекът, чудесно е откаяно окото в човекът, чудесно е поставен язикът в човекът, чудесно е поставено всекое делче, всекое органче на човешкото тело. Премудрост, премудрост у цветинята, премудрост у шарпите, премудрост во тепкина, топлината. На сите страни премудрост. Премудрост у емиша, што го имаме. Премудрост у завзавата, што го имаме. Премудрост се си има своето си мисло, своите си сили, своите си съставци. За човека, ама, бидейки Бог, и за животините промисли. За животините рече трябва да не растат. Хва, интересно. Чудесна работа. С конят яде суво сено и огромна жива. Чудно, слонът яде сувата трева и едно огромна животна. И китовете навистина го моят да гамиша и се хранят с едно с друго, но с огромни животини. А човекът Господар на се. Премудрост. Но речта Божия се криеше величествената премудрост и рече Богу би да би. Ах, да би, да биде слънцето, да биде месечината, премудрост во сето това, що ние гледаме
това слово пратам. В това слово се крие сила. Божественото слово се крие силата Негова. Бидейки там, което е силата, там е и послушност. Там е и послушност. Ох, да, вие младите, кои сте били в войска, нали? Може вашите командири да бяха помали от вас, по-слаби от вас. Ама кай, че проговореше командирът, нали? Целата четни, целият полк мирно стае. Во неговият сбор лежи сила. Така и во божественият сбор лежи чудесната сила. Во самият негов сбор да биде на што стои земјата. Кај се темелите? На што стои сонцето? Каде му се темелите? Да, стоја директно на таа сила, на Словото Божјо. Да стоеш и она стоја. Земјата се движе воз основа на Словото Божјо. Ама Словото Божјо имаше сила и посреди огромната топка земна према нашите гледишта. На местото и она си, земјата се движа околу оста своја. И ако ние погледаме на вистина, како целото созвезди се движа, Сонце, земјата, другите планети, кои се движат околу самото Сонце, и самото Сонце се движи негде во Вселената, се е тоа по силата на Словото Божие. Словото Божие има огромна сила. Понатам, во Словото Божие се криеше животот. Истина е, во Словото Божие се крие животот. За човекот е тајна. Како стана животот? Како влезе животот во секое зрнце пшенично? Како влезе животот во секое човешко естество? Како влезе животот во секое, бинка, во секое репче и во секое костен? Како? По Словото Божие? Словото Божие дава живот. Словото Божие е живот одавно. Благословено е името му. И кога застануваме пред Него, драги мои, нека застанеме со едно особено поштовање. Бидејќи тоа слово е величествено. Бидејќи избегува од величествениот. Не може да излезе величествено нешто од тоа што не е величествено. Не може да излезе божественото од тоа што не е Бог. Не Господно. Рекот не, ах, кое беше во почетокот, тоа беше навистина, во него се криеше силата, во него се криеше животот на секој сознание. Последната точка, во тоа слово, драги брати, драги сестри, се крие Божата љубов кон човешкиот брат. Чудесно. Божата љубов. Затоа што Бог те зацака, ме зацака и ми ги даде сите тие земни благословенија што ги има. Ме зацака. Како татко ти и мајка ти што те засакаја и створија за тебе се што беше потребно за твоите земни потреби. Дото колко што беа можност. А бидејќи Бог е се силнио. Бог не зацака. И навистимо неговото слово се крие неговото љубов кон човешкиот дом. Добро, ама драги брати, драги сестри, човекот отпадна од двора. Бог му даде ум, му даде разум, му направи личност. Ти си личност. Ти не си еден автомат. Ти не си еден камен. Ти не си едно дърво. Ти си човек. Истина ли? Да, истина. Ти имаш твоја воля. Ти имаш твоето да јас. Ти си кој имаш, да е твоја. Ти имаш твоја определен пат и твоја гледиште. Ти си имаш твоите жалби. Ти си имаш твојот вкус. Чудесно. Ти избираш сам за себе си пат. Слушаш едно, слушаш и друго. Ах, да, ама ти си избираш пат. Ти си самиот кој си градеш судбината твоја. Татко ти, мајка ти. Сака твоето добро. Те учат, те воспитават. Ама ти велиш, не сакам. Не слушам. Не чуј.
Така ли правим? Татко ти и майка ти са, което добро. Ама ти си личност. Тукавичко е. Си реков, интересно Господ ми дал и някакъв лучният. И една маленчичка има. Абе, тек, 11 месеци е. Ама тая личност е во него. Баба и я милува, море и дава едно и друго. Кога не е нещо по кема, право раката мава. Гледам така, па си гледам чудна раката. Личност. И гледам на баба и слушай баба, човек е. Има своето си аз, има своята си воля. Ах, истина, Бог створи човек по обличието свое и подобието свое. Личествено създание си. Ох, брате и сестро, каква жална слика, кога ние навистина сме създадени по неговият образ, по неговото подобие и се изедначуваме с животините. Страшна катастрофа. Страшна катастрофа. Бог, кой е Бог на правда, Бог, кой е Бог на изворна любовта, на мирот и на светлостта. И ти по негово обличие си. Погледни само, що има на сърцето. Ах, човекът биде подмамен от нечестивиот, падна, отпадна от създателството, отпадна от релците на светлостта, отпадна от релците на чистотата, бидейки се откина от той върх, истина, от тая гранка, от тая лоза, драгоценна лоза, за коя вели Христос Исус, аз съм лозата, вие сте прачките. Да, човекът под влиянието на сатаната отвори любовта Божия. Истина ли е това? Отвори любовта Божия. Но що се познава от и човекът отвори любовта Божия? Но не послушанието негово према гласот Божия. Но това се гледа отвърлянето на любовта Божия. Дава се Словото Божие. Проповедила се. Човекът е ли не? Тие байки рече на старите са тие, на поповете са тие измислици. Така говорят милиарници и милиони човеци. Една скръбна истина. Ах, скръбна истина. Драги братя, драги сестри, да, но да въплатването слово на истина и денес действува. Денес е работи. Хвала на Бога. Човекът под влиянието на истина на сатаната отвори Божията любов. Заблуде во своите си помисли. Вашето прочетеме некои делове от Светото Писание, каде со само ясно гледаме нашата слиха, нашата вътрешност, да сме отпаднати от Бога. Посланието към Римляните, първата глава. Ние четеме от 21 до 25 стих. Защо кога го познава Бога, тие не го прославя како Бог. Нито пък му благодарија. Туку се заблудија во своите помисли и нивното неразумно срце им се помрачи. Нарачувајки се себе мудри, тие обезумеа. И славата на вечниот Бог ја изменија во облик на смртен човек, на птица, нешто рожи животни и на лазачи. Понатам, затоа и Бог според желбите на срцата нивни ги предаде на нечистота, за да се безчестат делата нивни во самите себе. Ти ја заменија со лага вистината Божја и му се поклонија и му послужи на созданието повеќе од колку на создателот, кој е благословен во сите времења, отпаднатиот човек. Интересно, во своите си помисли, јас кој сум, јас, сиромашен човече, кој си, една грудка земја си, бе. Или сме нешто повеќе? Ах, да, јас сум Бог.
Ja sam rakovao. Ja sam mučio. Ah, da, našeta tehnika, našeta nauka, našeta mehanika, našeta industrija, naše pamet. Kako, gospod, siromašni čoveče? Zaudljivo pomisliti svi svoji. Ah, na istina, i Bog i predade vojem pokvarenom. Hajde, otvore. Gdje ti imaš um, ti imaš razum. I vtora ta točka što ima da pročita mene. Istina, čovjek pod zabudu da poslajte si pomisli. Da se napolni so prezir kon slovoto na životom. Prezir kon slovoto na životom. I na istina denes ima mnogo milioni koji četa Biblijata. Ама има милиарди која отфрла. А една страшна вистина. Милиарди која отфрла. Во Филип може да има 500 души да четат Библија. Но 65 000 души ја отфрла. Некет ни да знаат за Словото Божјо. Ах, да. Ене ми милот имаме млади човеци меѓу нас. Вие гледате ги ваше друга. Имати интерес за Словото Божие. Говорат ли некога, спорубат ли за Словото Божие. Или се гадат. Остайте тие там, остайте. Ах, това е една страшна вистина на свет. Една жална вистина. Но што станува от тази работа? От презирот кон Словото Божие, што станува? Третата глава. Посланието кон римјаните, ете што станува. От 13 стих надолу се вели, грлото нивно е отворен гроб. Со јазиците свои мама, од јазиците нивни аспиден отров. Устната нивна е полна со клетва и горчина. Нозите нивни им се брзи да пролеват крв. Пустош и мрак по нивните патишта. Тие не го познаа патот на миро. Страв Божи нема пред очите нивни. Вистина ли е тоа? Пресвеа Словото Божие. Страшна вистина. Чете преди некој ден. Глас Концила имаше една проповед Божишто. И меѓу другото се опишуваше на која степен стои денес човешкиот род. Вели од свршетокот на Втората светска војна до денес човечкиот род ќе издал 7000 милиарди долари за наоружање. 7000 милиарди долари за наоружање, за истребење на човекот. 400 000 инженери секој ден мислат и замислуваат најужасните средства за уништожувањето на човечкиот род. Нема добро во душата им. Интересно. И кога ќе погледнеме велико натаму, како човечкиот живот се презира, тек уште во зачетокот му, да го нема, отфрлање на се, страшна истина, гревот ја тука. Неверството во Бога е тука. Ах, драги брате и драги сестри, на вистина, човекот отпадна од Бога, отпадна од Создателот си. Но денес, истото тоа слово се проповедува. Словото Божјо, творешкото слово Божјо, затоа чекаме во откровението, дека Божјата љубов не престанува никогаш кон човечкиот род. Никогаш не престанува. И денес Божјата љубов е тука. Денес ние се во подсетуваме на Рождеството на Христа Исуса. Словото Божјо во плотено. Пак доаѓа во Христа Исуса. И ти говоре, сине, покај се, сине. Обрни се кон мене, сине, да живееш. Дојди, сине, да имаш мир во душата, да имаш мир во дома твој, да имаш мир во секој
прилика на живота твой. Дойде, сине, воплотеното слово. Затова дойде Христос Исус. Затова дойде. Това слово, затова стана Божието слово. Творечкото слово. Нещо ново ствара во човека. Новиот човек. Кой нов човек? Човекот, от кого извира нещо друго. Погледнете, што извира от словото негово, кога го приимаме. Тоа че Божественото слово, кое се воплоти, што дала во нас? Колко е тоа драгоценно? Читаме во посланието кон Галатјаните, 5 глава, 22 стих. И што се ве? Да, 5 глава от посланието кон Галатјаните. А плодот на тоа слово, кое е пропратено от Светиот Дух и е родено по силата на Светиот Дух, бидејќи Христос Исус се зачна от Светиот Дух. А плодот на тој Дух е любовта, радостта, мирот, долготрпеливостта, благостта, милосрдноста, верата, кроткостта, воздржливостта. Та е новиот плод. Точно тоа слово кое се воплоти донесува директно тие драгоценности на човечкиот род. Сакаш ли ги? Сакаме ли? Ах, вели секој. Да, Господи. Јако не вели Господи, во душата си вели, о душо моја, ако би ти само имала тие драгоценни плод, кои се даваат директно от воплотеното Слово Божјо. Зато рождеството на Господа Иса Христа, да, по цел свет се торжествено дочета. Торжествено. Нищо си бил сака да отстране значението на рождеството на Господа Исуса. Но на своя си погибел. Ако отстранеме, тоа е остануваме во стариот човек, тоа што го четевме преди малко. Кој стари човек? Ето кој. Во предидните стихови од посланието кон Галатјаните, 5 глава, ето што се предидните дела. Што дојде во човекот? И што сака тоа во плотено слово да отстране од нас? Ето што дојде. Да. Делата од 19 стих, 5 глава. Делата на делото се познати. Тие се прелюбодејство, блудство, нечистотија, бесрамност, служење на идоли, магии, непријателство, кавги, ревнувања, гнев, расправи, несогласности, ереси, зависти, убијства, пијанство, срамни гостувања и други слични работи. Интересно, тоа е старото, стариот човек. Тоа е отпаднатиот човек од Бога. И интересно, и во последните времена, кога човеците ќе отфрлаат Бога, ето што ќе дојде. Тоа во првото послание, управо второто послание Павлово кон Тимотеја, третата глава. Што се говори? И тоа значи дека во последните денови, кога верата ќе ослабее, што вели Христос Исус, кога ќе дојдам, ќе најдам ни вера. Ето што ќе дојде во последните времења. Третата глава, второто послание кон Тимотеја. Да, во последните денови ќе настанат времења тешки, зашто луѓето ќе станат саможиви, сребролупци, самофалци, горди, хулници, непокорни спрема родителите, неблагодарни, нечестиви, недружелюбиви, непримирливи, клеветници, невоздржливи, нескротливи, недобролюбци, предавници, пребрзливи, надуени, повеќе са стожупци. Отколку боголюбци, кои изгледаат на Божто Божни. Знаете,
модерно облечени, шино, да, изчешлени. Вода, намачкани са убави мириси, знаете, от надмож. Вода, всеки ден се капаме ние, знаеш, ние кой сме и така натам, чисти сме, да и да. А по внатре, ах, внатре. Да, страшна истина. Страшна истина. О, братя и сестри, воплотеното слово Божие, сака овой отрок да го претворе у слави си. Кой от вас би сакал го дома свой, о, вашего четвертне предимало? Кой го сакал? Ах, да, само кај што владеје тоа словелеме, не е живо. И колку се извршили самоубийство заради овакија на хава. Ах, да, прелюба, блудство. Веди некој ден чители стиво вестници, веди некоја недела беше. Случајат во штип. Ах, да, како еден марш. Убива и жена си, убива и деци, дечиња. Страшна истина. Заради грех писмо. Не е живот го. О, оплотеното слово Божие. Христос Исус. Слава нещо много, що душата твоя го сапка. Що душата моя, на кое душата моя се наслабва. Там, къде ще има мир, къде ще има любов, къде ще има истина. Там душата ми се наслабва. Ходи, брате, ходи, сестро. Отвори сърцето Твое за Оној кој е дошол, за Словото кој е воплотено, за Христа Исуса. Бидејќи што станува? Тој што приима таа Слово во себе си, тоа станува таа што вели апостол Јован во првата глава, 12 стих. Почуйте само што станува. Евангелието од Јован, првата глава, 12 стих. А тие што го приимија, а тие што го примија тоа слово, што стана од них? Една чудна промена, величествена промена. И вели се, а на сите што го примија, на сите што веруваат во неговото име, и даде можност да станат синове Божји. Не помалку ќерки Божји. По некој пат, најте си говорам, зашто во Библијата се повеќе на машки пол се дава и женски пол каквото може не постраја. Но во Христа Исуса нема машки пол, нема женски пол. Секој што верува, секој што верува, секој што отвара срцето си за Христа Исуса, навистина прима благословенијата Божја. Стануваме керки, синове на Бога живо. Драги брате и драги сестри, това е рождеството на Господа Исуса. Христос затоа дойде, Словото затоа се воплоди, да преокрене той отрок, кој да испразне од срцата ни той отрок, што го саби самиот сатана во душата наша. Отрово донесува смрт. И која ќе се отстане отрово, тоа е довајде живо. Довајде живо. Нете сестрички беа, Марта и Марија. Христос Исус им дойде на гости. И Марта се грижеше да угоди на гостинина. На гостина да, им, да му угоди. Спрема едно, спрема друго. Но гостинот ше и вели, Марта, Марта, за много работи се грижеш. Едно е потребно. А Марија, па сестричката им, седеше при нозете Исусови, и слушаше Словото Исус. Ах, и го приимаше. Така беше завлечена она од драгоценото Христово Слово, бидејќи они говореше за вечниот живот. Они говореше за воскресението. Они говореше за она што има да дојде. И она забрави. Ах, ама Христос Исус не осуди. Шо и рече? Марто, Марто, она избра по-добриот дел, што нема да се земе од неја до века. Она дочека, мене не дочека. Словото воплотенето го дочека.
Той никога от нея няма на слънце. Братя и сестри, и ние много хвати, замотуваме воземните ни грижи, воземните ни борби, воземните ни потреби и забораваме на Словото, кое се е во плоти. Забораваме на Христа Исуса, Господа нашего. Отворете сърцето наше, примете го, имайте го. Все друго ти ви се додаде. Все друго. Барете първо Царството Божие и правдата Негова. Все друго има да ви се додаде. От и там, къде ще има мир, къде ще има слава, има и напредък. Или не? Там има и напредък. Дом, къде ще има разум. И богатство да има, ке се разтуре. Ке се опрепасти. Дом, къде ще владее злото и грема. Навистина ке пропадне. Дом, къде ще навистина да изтува во плотеното слово, се издига на високо. И со чест, и со земните потреби. Да е благословено името Божие. Но това во плотено слово, драги брати, драги сестри, ке ми извините моето време, я се заборабиха ти салата си теча. Да, заборабиха ти салата си теча. Колко е драгоценно словото. Това слово воплотено не престанува само со това да ни даде на земята еден мир и една радост. Како што пеја ангелите, кога се роди Христос Исус, да за Божи дичиње да ќе кажува та стихче. Слава на вистините на Бога. Имаме ли право да му го задеме слава? Достоен ли е за слава? Колко е достоен за слава? Бидејќи все што е направил е пречудно и величествено. Все што е направил и ето беше много добро. А чеке? Сонцето ли не чине? Месечината ли не чине? Струята ли не чине? Животот ти во тебе што е не чине? Или не чине парчето лепшто го имаш? Што не чине? Или не чине протокалното сокче што ти го наслапуваш? Или не чине зрнцето гроздово што ти го сладко јаде? Што не чине? Што? Се е прекрасно и славно направено. Се е прекрасно. Прекрасно е што ушите ти дал, прекрасно е што срцето ти дал, прекрасно е што разумот ти дал, прекрасно е што навистина секој бело и црвено зрнце крвно во тебе што тече е прекрасно, е честено, на него припаде слава и чест. Да, навистина дарувал ти е сите благословенија, негова е слава, слава на висините на Бога. Затоа што Господи се пречува, затоа што Словото му е животодавно. Ама и на земјата мир. И до Христа Исуса, во плотеното Слово, доаја вистинскиот мир, драгоцен мир, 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 сладок мир. Интересно, хилядници и хилядници човеци седат околу масите и денес. Говориме, масите на обинетите нации, хилядници човеци седат и парат некако некое средство мир да има на земјата. Чекате ли во новините? Слушате ли по радијата? Гледате ли на телевизиите? На телевизори? Гледате ли? Хилядници човеци! Ах, да! А молитвата моја е Господи Исусе! Тој и ти меѓу них застани во срцата им и тогаш на истина ќе дојде истинскиот мир. Иначе не доаѓа. Во домот твој ти сакаш мир. Во градот ни сакаме мир. Во народот ни сакаме мир. Нека пуштеме во плотеното слово и ќе дојде мир. Ах, и меѓу луѓето благо воление. Добра воле меѓу луѓето. Што значи добра воля? Хајде, брате, хајде, сестри, тука сум. Јас ќе опришам солзите твоје, јас ќе задоволам твоите потреби.
добра воля, ќе ти поможам бе во неволја си, во беда си. Колку фино! И сето тоа ќе дојде само. Ако во плотеното слово бива примано во срцата наши, затоа во почетокот рековме, нема по-величествена благодат Божја от таа, от што да се роди Христос Исус во срцата наши. Нема по-величествен дар от Той, от што да се роди тоа слово Божја во плотеното во срцата наши. Хвала на Бога. Но тука не е крај на воплотеното слово. Не е крај. Ние четевме откровението Јоанново, 21-та глава, братја и сестри, воплотеното слово доаѓа пак меѓу човеците. Ке дојде воскресението. Колку драгоцено нешто. Очекуваме. И очекува верлико. Да, колку драгоцено нешто. И чу висок глас од небото кој спожува. Ете јас чинијата на Бога со будето, и он ќе живее со ним. Тие ќе бидат негов народ, а сам Бог ќе биде со ним, нивен Бог, и ќе избрише Бог секоја солза од очите нивни. Па е хлоп на воплотеното слово Божие. Сата, нека отвореме срцата ми, домовете ми, да отвореме градот ми.